земе печат. Тешки болки со ништо не се лечат. За стара мајка и родната куќа, желба имам крај нив да бидам. За стара мајка и родната куќа, желба имам крај нив да бидам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Херои во тебе се родиле и тебе славно село те сториле. Желба за болно срце ме пече и со ништо не се лече. Желба за болно срце ме пече и со ништо не се лече. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Горки рани в срце ме печат, тешки болки со ништо не се лечат. За стара мајка и родната куќа, желба имам крај нив да бидам. За стара мајка и родната куќа, желба имам крај нив да бидам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Херои во тебе се родиле и тебе славно село те сториле. Желба за болно срце ме пече и со ништо не се лече. Желба за болно срце ме пече и со ништо не се лече. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам далеку во тугина да си плачам и да липам, тага во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам. Не, јас не можам. Што и во тебе се родиле, и тебе славно село те сториле. Желба за болно срце ме пече, и со ништо не се лече. Желба за болно срце ме пече, и со ништо не се лече. Една желба в срце имам, барем болно да го видам, не јас не можам. Далеку во тугина да си плачам и да липам, да га во себе си кријам. Една желба в срце имам, барем болно да го видам, не јас не можам. Далеку во тугина да си плачам и да липам, да га во себе си кријам. Благослови, Владико. Благословен е нашиот Бог, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, смилувај се на нас. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, смилувај се на нас. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, смилувај се на нас. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројце, помилуј не, Господи, очисти ни гревовите, Владико, прости ни беззаконијата. Свети, посвети, исцели ги нашите слабости заради Твоето име. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Сите заедно. Отче наш, Иже еси на небеси, да святит ся имя Твое, да прииде Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Оправдание грешающимся Тебе, Господи, Троичествое, явися поклонение, Родителе, во благосвидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сына именуяй, и духовитие голубине, извествоваше словесе утверждение: Явлеся, Христе Боже, и мир просешей, слава Тебе. Предтечу споменот на праведников, ево пофалбите, а Тебе Ти е достатно сведоштвото на Господа. Навистина си се покажал најславен меѓу пророците, затоа си се удостоил храновитите да го крстиш проповеданиот, страдајќи за вистината, и на оние во адот со радост да му објавил Бога, кој се јави во тело, земајќи го гревот на светот и нам дарувајќи ни голема милост. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Господи, кој сѐ си направил со својот збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови за наша наслада и храна, кој трите момчиња и Даниила кога биле во Вавилон, хранејќи со семиња, си ги покажал со посветли лица од оние што биле во сласт хранети, Ти, самиот себлаг Цару, благослови ги овие семиња смешани со различни плодови, освети ги оние што од нив ќе јадат, зашто во Твоја слава и во чест на светиот пророк, претеча и крстител Господин Јован и за спомен на оние што починале во благочестива вера, ова се принесе од Твоите раби. Затоа, добар Боже, на оние што ова го украсиле и извршуваат спомен, подари им сѐ што просат за спасение и за наслада на Твоите вечни блага, по молитвите на пречистата Владичица наша Богородица, секогаш Дева Марија, и на светиот пророк, претеча и крстител Јован, чиј спомен ден го празнуваме, и на сите Твои светии. Зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш сѐ, Боже наш, со беспочетниот Твој Отец, слава Ти вознесуваме и со единородниот Твој Син и пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој леб и виното со Твојот Свет Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој леб и виното со Твојот Свет Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој леб и виното со Твојот Свет Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Ти го принесуваме, Господи Боже наш, овој дар во чест и спомен на светиот Јован, пророк, претеча и крстител, по неговите молитви прими ја сештедри оваа наша жртва на небесниот Твој жртва. Святи мученици, иже добре страдальчествовавше и венчавшеся, молитеся ко Господу помиловатися душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеником радование, иже проповед Троица единосущная, и са и елику, и дева имее во чреве, и роди Сина Емануила, Бога же и человека, восток имя Ему, Егоже величающе Дево ублажае. Велико им Пресвета Троице, Пресвета Богородице, помагај ни. Велико им Пресвета Троице, Пресвета Богородице, помагај ни. Велико им Пресвета Троице, Пресвета Богородице, помагај ни. Христос посреди нас. И ќе биде. Помилуј не, Боже. Да, јас. Помилуј не, Боже, според Твојата голема милост Ти се молиме, послушај не и помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за милост, живот, мир, здравје и спасение. Значи, на Божите чедата. Владе, Златка, Крис, Деби, Лорен, Кейтлен, Маре, Кире, Наташа, Катерина. Се молиме и за високопреосвештените митрополити Методи и Пимен. Се молиме и за Божите чеда Владе, Фанка, Кристина, Мирјана, Крсте, Натали, Даниела, Андре, Дорче и Мара со фамилијата, Киме и Вики со фамилијата, Симе и Татјана со фамилијата, и за сите присутни тука на молитва, зашто си милостив и човеколюбив Бог наш, ние Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Мир на сите. И духови Твоему. нашите глави пред Господа ги приклониме. Тебе, Господи. Господи Исусе Христе, Боже наш, кој живееш во висините и погледнуваш на смирените, ние, Твоите недостојни слуги, ги приклонивме пред Тебе своите вратови на нашето срце и тело и смирено Те молиме, испрати го Твоето небесно благословение на овој крст со поросувањето од осветената вода и исполни го за Твоја слава и крепост, за прогонување и разорување на сите ѓаволски напади и секој Твој верен слуга што ќе го носи ова на себе или ќе се осенува со него, дај му да му биде заштита на душата и телото од лицето на видливите непријатели, од секакво зло и за умножување на Твојата благодат. Зашто Ти си нашето осветување, Христе Боже наш, Тебе слава Ти вознесуваме со беспочетниот Твој Отец и пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во сите векови. Се благословува и осветува крстот знамение преку поросувањето со оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се благословува и осветува ова крстно знамение преку поросувањето со оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Се благословува и осветува крстно знамение преку поросувањето со оваа осветена вода во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Премудрост. Високопречестијајши Владико, святи благослови. Христос, вистинскиот Бог наш, кој заради нас луѓето и заради нашето спасение благоизволи да се крсти од Јована во Јордан, по молитвите на својот славен пророк, предтеча и крстител Јован, на својата славна, на својата мајка, пресвета наша мајка Богородица и на сите свети, да не помилува и да не спаси, како единствен благ и човеколюбив Бог. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуј не. Амин. Почитуван владика, отци, браќа, драги домаќини, драги кумови, нека ви е честито од Бога благословено кумството, онака како што за време на вашето кумство помагавте на Бога, на црквата, така Господ Бог да ви враќа во сите останати денови од вашиот живот. На новите кумови им го посакуваме истото, од мое лично име и од името на сите нас овде од свештенството. На домаќините на оваа забава им посакувам пријатна забава и благодарам за тоа што, еве, токму од организаторите на оваа забава потекна и таа иницијатива да бидам денес овдека заедно со вас и заедно да можеме да се почувствуваме како да сме во Преспа. Благодарам на Бога што, еве, и толку далеку од дома имам таа можност да се чувствувам како дома, бидејќи можеби немам никакво потекло полно, освен преку зет ми. Но имам толку пријатели и другари од тоа село, така да, еве, уште на влез се најдовме и се исповрзавме, знаеме веќе кој од каде е. И навистина ми е пријатно чувството да бидам денес овде со вас. Ви посакувам пријатна забава, но да не заборавите дека утре е празникот на Свети Јован и тоа е и себап да се собереме ние овдека денеска, но поважно од оваа забава е да се присуствува и на Божествената литургија која ќе се одржи утре. Така да, болци се познати по тоа дека многу можат да испијат, но да не се заборавиме дека треба да се чуваме малку и за утре да можеме да сме свежи за да одиме на литургија. Нека е Господ со вас, Бог се јави, по молитвите на Свети Јован, секое добро со вас. Амин.